I onda treće pitanje. Vidi, ako se desi da ti iz nekog razloga ne možeš da budeš majka, da li se slažeš? Da li se slažeš da ja dovedem drugu ženu, a ti da živiš sa mnom u kući kao moja sestra? Ова, дами и господа, е контраверзниот Мирољуб Петровиќ од Србија, за кого одамна се спремав да направам едно вакво видео, но врв, она што ја прелеа чашата, беше неговото гостување кај јутуберот Стефан Лазаров, кое што внимателно го изгледав и ова видео ќе биде една критичка анализа на неговата медицина, таму што ја зборува, и на неговите теолошки учења на кои што се повикува, нон-стоп со тезите, вако каже Библија, вако каже Свето писмо, каже Исус, како што е Исус рекал и така натаму. Ќе видиме дека не е баш така пишува Библијата, не така баш рекол Исус Христос и дека малце си прави своји некакви реторички акробации за да си потврди некои си своји тези и да ги наметне кај младите кои што немаат читано Свето писмо, кои што не се разбираат многу во медицина. Па, ајде да почнеме. Ќе биде ова кратко видео, но аргументирано видео. Ајде прво ќе почнам со неговата алтернативна, како што тој ја нарекува, природна медицина. Прво, не гледам ништо погрешно во тоа човек да се повлече во селска средина, да живее во природа, да јаде од храна од својата бавча, непроцесирани чипсови, смоки, чоколади, таму да ги исфрли тие и да си јаде само природна храна. Да, има многу бенефити од тоа. Но, да тврдиш, како што он тврди во ова видео, и слушајте го внимателно. Ти ка живиш у природи. Ти не си болесен од ниједне болести, теби не треба домови здравје. Зашто? Или имаш едукацiju. Mi kad bismo imali edukaciju, pa ovi domovi zdravlja i ovi klinički centri po Makedoniji bi se svi pozatvarali, jer tamo niko ne bi išao. I sutra kad se razboli, jedini način da ozdraviš je da koriguješ navike i da očistiš organizam. I onda nema neizlečivih bolesti. Да тврдиш дека не, ако јадеш таква храна, ако живееш таков животен стил, дека нема да се разболиш и дека нема неизлечиви болести, е погрешно. Зошто е погрешно? Затоа што порано кога луѓето живееле таков живот во природа, пред да дојде модерната медицина, животниот век бил околу 50-60 години. И тоа зборам ако го преживеат детството со еден куп епидемии што владеле, за кои што немале тогаш лекови од модерната медицина, достигнувале до 50-60. Денеска само во загаденава Македонија животниот век е околу 75 години, а во развиените европски држави кои што многу ги критикува, животниот век е околу 80 до 82 години живеат луѓето. И тука сакам да ве потсетам дека во 2018 година против Мирољуб Петровиќ имаше кривична пријава за надрилекарство и надриаптекарство, затоа што двајца дечковци починаа следејќи ги советите на Мирољуб. Едниот беше од Нови Сад, а другиот беше од Скопје. Дечко кој што Славчо Петров се викаше, и кој што има прилики лично да го запознам. Мирољуб го преку неговата сестра го имаше убедено да не оди на гама зрачење, да не прави никаква операција и дека неговата болест, тумор на мозокот, е многу лесно и брзо се лечела и му продавал некакви чаеви, тинктури, кои што нормално не можеле магија да направат у мозокот, да го уништат туморот. А дури, замислете, кога поради туморот во мозокот имал епилептични напади, Мирољуб ја убедувал сестра му дека тој има напад од демони. Не знам што да искоментирам нова, типот дури после Мирољуб си дозволи дури да ја навредува сестра му, која што го оптужи заради тоа, но битно Мирољуб си искешира 100.000 денари казна, српски динари казна, затоа што заради надрилекарство и надриаптекарство. Така што живеете природен живот, хранете се со здрава природна храна, овошје, зеленчики и така натаму, но немојте да паднете во замката, во лагата што ја зборува Мирољуб Петровиќ, дека со таквиот стил на живот никогаш нема да се разболете, дека нема неизлечливи болести и да ги купувате неговите тинктури, чаеви, кои што научно се покажале дека не може да лечат болести. И да, за крај ќе кажам на оваа тема дека Мирољуб не е доктор, нема завршено медицина. Тој себе си самиот се прогласува за доктор, но не е доктор. Океј, одиме на следната тема. Што вели Мирољуб во видеото. Бе судала ти за Вукиќа Попова? Каже да судам за Вукиќа Попова, па он има жену. Пусти што има жена, ти знаеш каква е традиција код нас и како е по Светове писмо.
Тука Миролюб прави една катастрофална теолошка грешка со тоа што зима примери од Стариот Завет на Библијата, кои што се описни примери, нешто што се случило, и ги наметнува во денешно време како прописни примери. Во теологијата има разлика помеѓу опис и пропис. Опис е кога Библијата опишува некој настан, нешто што се случило таму и тогаш кај одредена личност или одредена група на луѓе. А пропис е нешто што Библијата го заповедува и за нас денес, или дава инструкции за тоа да се прави. Помеѓу овие две има голема разлика. Например, вие имате Давид кој што со камен го утепал Голијат затоа што овој богохулел на Господ. Дали тоа значи дека денес ние треба да го следиме примерот на Давид, да земеме камења и да мааме по секој атеист што ќе осретнеме? Нормално дека не. Ова е одредена случка со одредена цел, со одреден контекст и тоа воопшто не се пренесува на нас. Погледнете дури каков пример зима Миролюб со Авраам. Дали се слажеш да ја доведем другу жену, а ти да живиш са мном у куќи као моја сестра? Тако се радно стара времена, тако е наш праотац Аврам, кој не могол со Саром да библиска личност. Малку И сега, поради овој пример, Миролюб вика дека денеска ние треба истото да го правиме. Значи, ако жената не може да ти раѓа дете, да си земеш друга жена, а оваа да ти биде како сестра. Такво нешто не поучува Библијата. Дури и примерот што го зима за Авраам е негативен пример. Значи, Авраам, кога Господ му ветил на Авраам и на Сара, дека Сара ќе зачне и ќе му роди син. Авраам чекал, но немал трпение и си ги земал работите во своји раце, покажал непослушност и невера кон Господ и во својата избрзаност, брзоплетост, невера направил катастрофална одлука која го коштало многу проблеми потоа. Така што дури тој пример е негативен пример. И сега замислете, Миролюб, тој негативен пример, сака да го аплицира денеска од 21 век дека така треба да се живее. Па извинете, ама не е тоа учење на Библијата. Напротив, она што Библијата го учи за бракот е дека мажот ќе се одвои од своите родители и ќе се прилепи кон својата жена. И обата ќе станат едно тело. Значи, вели ќе се прилепи до својата жена, а не жени. Тоа што имало неколку случаи на полигамија во Стариот Завет, пак ќе кажам, тоа никаде Бог не го одобрил, никаде Бог не дал одобрение или заповед дека така треба да прават мажите. Туку тоа биле Библијата опишува нешто што се случувало. Не се што пишува е добро и одобрено од Бог. Во Библијата имате инцест, има колење, убивање, напади, војни. Се е тоа она што е од човековата природа и Библијата без цензура го пренесува вистинското светло на луѓето. Грешни, да, дури избраните луѓе како Мојсеј, како Авраам и други јунаци од Стариот Завет, да, правеле грешки, покажувале невера во Господ, непослушност и тоа Библијата транспарентно го пренесува. Но тоа не значи дека е пропис, нивните примери се пропис, заповед, инструкција за нас како денес ние да живееме. И уште нешто. Неколку пати го забележав Миролюб како на подкастот кажува дека посвојувањето на деца не е добра, не е богоугодно, не знам што, и дека затоа ако жената не ти раја, ти треба да си земеш друга жена. Ова е диаметрално спротивно од она што Библијата го учи за посвојувањето деца. Например, Мојсеј бил посвоен. Понатаму Естира, за која што има цела книга во Стариот Завет, и таа била посвоена. Еве го цитатот за Естира. А за Мојсеј е многу познато, знаете дека бил посвоен од фараоновата ќерка и дека 40 години живеел во Египет пред Бог да му се објави да го повика да ги извади евреите од Египет во обетената земја. Понатаму, Библијата многу зборува за тоа дека грижата за сираците е она што е богоугодно нешто. И што има, зарем има поголема грижа за некој сирак од тоа да го посвоиш. И за крај, самата Библија учи дека ние, верниците денес, сме посвоени во Божјото семејство. Да, ако си се покајал за своите гревови и ако си одлучил да го следиш Господ Исус Христос, ти си посвоен во Божјото семејство. Еве ги библиските цитати. За разлика од Миролюб, ја не кажам само шта каже Библија, шта каже Свето писмо, туку ви давам да самите си прочитате, имате и референца каде што можете да си прочитате во контекст што вели Библијата. Така што овие цитати зборуваат за Божјата природа, дека Бог сака да посвојува деца во своето семејство. И ако Бог го прави тоа, колку повеќе треба ние да го правиме, кои што сме слика и одраз на неговото битие. Така што знам дека и во Македонија има многу, особено меѓу машките, што се восхитуваат и го имитираат Миролюб Петровиќ,
да бидам искрен, мене ми се биле смешни некои негови фрази, но да внимаваме, бидејќи типот, не знам дали Слава го има ударно у глава, ама одлучил малку да се оддалечи од Библијата и да се интерпретира како што него му одговара, а не како што навистина вели Светото писмо. Океј, тоа е тоа. Ви благодарам што го изгледавте ова видео. Заследете ме, сабскрајбнете се на YouTube и се гледаме во наредни видеа.